колеги, ортопеди, почитувани претставници на медиумите. Ова е уште едно во низата реновирања, тука во хируршките оддели и секако во клиничкиот центар. Продолжуваме со оваа една динамика на реновирање на одделенија кои што се прилично стари, повеќе децении практично не се реновирани. Овде сме во најстариот дел на хируршката зграда, зграда која што потекнува од 30-тите, 40-тите години и повеќе од 60, 70 години овој оддел за ортопедија практично не бил реновиран. Сега е целосно реновиран и пружи навистина пријатни услови за лекување на пациентите и секако за работа на здравствениот кадар, кој овде поминува огромен број на сати од својот животен век, целосно посветени на подобрување на здравствената состојба на пациентите. Оваа клиника е позната по својата експертиза и искуство, огромен број на години наназад. Со години тука на ова одделение се лекуваат пациенти и само тука во држава кои што имаат малигни заболувања на коскениот систем и деца кои што заболуваат од истите тие болести. И токму затоа се реновираат овие делови, за да и децата и тие пациенти кои што имаат потешкотии и после операцијата и пред операциите, со одењето, со закрепнувањето, сега навистина престојуваат во целосно реновирани соби, апартмани, соби со по два кревети, нешто што одговара на стандардот на болниците на секаде во светот. Следува уште една тура на реновирање, а тоа се амбулантите. Уште едната последна операциона сала која не е реновирана тука на овој спрат и другото крило од спротивната страна на овој ходник, со што практично се заокружува целиот циклус на реновирање на сите одделенија кои што се наоѓаат во најстарата зграда на хирургија. Му честитам и на директорот и на целиот стручен колегиум за посветеноста, за ангажманот. Им посакувам успешна работа, ние ќе продолжиме да ги поддржуваме со сите наши ресурси. Благодарам.